Нови визии и простор за младите, нов начин на планирање на просторот за живот, вклучување на природата. Студентите од археолошкиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи денеска во Штип ги презентираа своите проекти за уредување на градот. 10 град поред кој го работат и многу поразличен од сите останати, вели професор доктор Дивна Пинчик. Според неа, Штип е град со добра основа, одлично испланиран урбанистички, па студентите имале доста тешка задача да планираат нешто поразлично, а сепак привлечно за младите. Беше интересно дека се запознавме со град кој е многу различен од другите градови во Македонија, кој е многу испланиран, многу уреден и не беше баш лесна задачата како да дадеме сега ние нова визија. Оттаму беше и иницијал да планираат град за генерација која што ќе сака да живее во Македонија и ќе сака да остане во нашите градови. И Штип го почувствува како место кое што може да го пружи тоа на младите кои живеат на сосема различен начин од нас. Студентите предложија доста интересни концепти како сега природата да се внесе во градот и како да се искористи потенцијалот, например, на реката Брегалница, да стане нова оска и да ги поврза сите овие нови населби, околни населби околу градот и она што е како посебен квалитет на градот е индустријското наследство, дека се препозна, дека има тука доста капацитети кои работат и кои не работат и дека тие се правото место за ова нова генерација на граѓани која сака да живее на еден поинаков начин. Нови можности за младите и искористување на индустријскиот капацитет со кој располага Штип, нови смерови на Универзитетот Гоце Делчев, беа само дел од проектите кои ги презентираа студентите за подобрување на урбанистичкиот план во Штип. Нашиот проект се вика Бета Штип и главно тој има за идеја да ги приспособи барањата на новата генерација која што ќе дојде, таа е таа бета генерација. И всушност тој обединува некои нови начини на домување, на живење, живот со природа и слично. И тој возможува како еден нов начин на растење на самата таа нова генерација преку нови зелени отворени површини, некои урбани заедници, со живот со агрикултурата исто така и некои такви можности. Нашиот проект се однесуваше повеќе на студентите, односно на универзитетскиот град Штип, односно подобрување на условите за студентите. Меѓутоа, секако дека не ни беше целта само поврзана со тоа, бидејќи свесни сме за жителите и за потенцијалот кој го има градот Штип и за растот понатаму, и затоа со нашиот предлог и со нашата визија предвидуваме да се решават и многу проблеми за постојните жители на градот Штип. Ние го направивме проектот Уништип или Академско јадро, со кое што предвидуваме нови смерови на факултетот Универзитетот Гоце Делчев. Ченијата ни се предвидување на смерови за урбанизам, затоа што тој е и смер фали во Македонија, смер за географија, исто така за сеизмика, и исто така во околу медицинска диспансер за генетика. Тоа имаме предвидено во проширување на капацитетите на факултетот на Универзитетот Гоце Делчев. За развојот на Штип не се потребни само финансиски средства, туку желба и мотивација, истакна денеска градоначалникот Иван Јорданов. Се надева дека проектите изработени од страна на студентите ќе се применат во иднина за урбанизација на градот. Навистина сме почестени и задоволни што сме одбрани како општина и како град да ја погледнеме креативноста на студентите, нивните погледи за развојот на град Штип, на центарот на истокот, навистина е една одлична можност, затоа што неколку пати досега сме кажале дека Штип има огромен потенцијал, но тој потенцијал и развојот на Штип не зависи само од финансиските средства, туку нормално дека зависи од желбата, од креативноста, од визијата и од целта која што ќе си ја поставиме пред нас. Студентите за прв пат во посета на Штип беа во месец октомври минатата година, кога и започнаа со планирање на нивните проекти. Изработени се 50 стратегии и визии, од кои произлегуа околу 20 проекти.